За 15 пати помала е финансиската поддршка од државата за Макфест во време кога на власт во Штип е ВМРО-ДПМНЕ, обвини денес градоначалникот Иван Јорданов. Кажаното тој го потврди со споредба на сумите кои претходно биле одвојувани од Министерството за култура согласно програмата за проекти од национален интерес и сега. Во минатото, Министерството за култура одвојувало 6 милиони денари за организација на фестивалот Макфест, кога вредноста на овие 6 милиони денари била многу поголема. Но освен тоа што, еве, не го следат трендот и минатото, дека од Министерството за култура биле одвоени 6 милиони денари, тие доделуваат, односно предвидуваат да доделат средства во износ од 400.000 денари. Со ова, тврди Јорданов, Министерството уште еднаш го понижи Штип, Штипјани и Макфест. И оваа година Министерството за култура ја понижува целата македонска естрада. Го понижува фестивалот на забавна мелодија Макфест и не понижува нас како Штипјани и како град домакин. Да и порачам на министерката за култура дека нема да дозволам да се понижува градот Штип, да се понижува и уништува македонската култура и музика. Оваа ситуација на општината и на Макфест им се повторува по втор пат, откако и лани сумата издвоена за единствениот фестивал на забавна музика во државата исто така беше околу 400.000 денари. Исто како и лани и годинава, парите Штип нема да ги земе, а фестивалот ќе го организира сам со сопствени средства и донации.